Во рамките на партиските активности, денеска генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ Емил Димитриев беше во посета на Централниот штаб на ВМРО-ДПМНЕ во Кочани, каде што се одвиваат бесплатните курсеви по англиски јазик за симпатизерите и членовите на партијата. Потребно е вклучување на сите институции и организации, оттука и ние како партија одлучивме да ги одржиме овие курсеви, бесплатни курсеви по англиски јазик за нашите членови, нашите симпатизери, поддржувачи, се со цел да помогнеме на нивната професионална надградба, која што е исклучително значење за нивниот понатамошен живот, ако се невработени за побрзо доаѓање до работа или ако се вработени за нивно напредување во кариера. Заинтересираноста е задоволителна, значи до сега имаме околу 5000 пријавено слушатели за овој курс по англиски јазик. Предавачите се наши членови кои што на волонтерска основа ги изведуваат овие часови по англиски јазик. Мене ми е, како да кажам, задоволство што гледам дека ова е прифатено од самите учесници во овој курс, дека свеста е на тоа ниво дека ова е во нивна корист и дека може да им користи во животот. Апелирам до сите институции кои што можат да помогнат на ваков начин, да организираат вакво нешто, да се вклучат сите политички партии, бидејќи ова е нешто во која нема негативна појава. Значи, ова е само исклучително позитивна работа и е во корист на граѓаните. Димитриев оствари средби со пратеникот во Собранието на Република Македонија од Кочани Иван Иванов, како и со други функционери и членови од општината. По завршувањето на посетата во Централниот штаб, останатиот дел од денот го искористи за средба со граѓаните во повеќе месни комитети во Кочани.